Ајде да видиме, дајте дневникот да видиме кој е присутен. Не, озбилен сум. Да видиме кој е присутен, зашто денес ќе збориме за присуството. За присуството во Бог, на Бог и нашето во Бог, во црквата, таму каде што сме. Така да не може, ја знам дека кога одев на училиште, нон-стоп, ајде да видиме, Танески присутен, или ако не е присутен, отсутен, да. Во средно, ова не е за тие што учат средно, нема да го земат за пример, али во средно за тројца еден кажуваше присутен, да. А тие преку прозор отсутни. Да. Знаете кои беа најопасни? Тие што беа присутни, освари беа отсутни. Да. Тие беа најопасни. Не можеш да допреш до нив. И верувате, таа е опасна ситуација, или може да биде опасна ситуација да си присутен, а усвари целосно си отсутен од тоа што се случува во во оваа служба или дури во твојот живот. Да си присутен, али да усвари целосно си отсутен од тоа што се случува во и околу тебе. И така да таа е состојба против која ќе се бориме и против која ќе зборуваме, за да ја согледаме и да не продолжуваме во истата. Амин. Да, и така да ја верувам дека не само што сме денеска физички присутни, него присутни сме нашите дух и душа и умот. Амин. Да, ајде се молиме. Да, тато, фала ти за твоето присуство во нашиот живот, Господе, што можеме толку, што е толку видливо, Господе, што е толку опипливо, Господе, да навистина можеме да се надеваме и да се заслониме само врз него, Господе. Фала ти што навистински сме присутни во твоето присуство, Господе, и никако поинако, Господе. Јас ги благословувам денеска секој еден што е тука, но и што не е тука, сите што планирале а не дошле, што биле спречени, што не биле спречени, што едноставно одлучиле да не дойдат. Ја ги благословувам сите, Господе, со надприроден благослов во твоето присуство, Господе, да се видат таму, Господи, и од таму да излезат охрабрени, Господе. Фала ти во името на Исус. Амин. Имаше многу интересна бар за мене ситуација во славењето, додека само што ми дојде некој откровение од нигде никаде, не размислував ни за пастир, ни за овци, за ништо, али ми дојде стихом каде што Исус вика: ве праќам како овци меѓу волците. И викам: Господе, значи мора да имаш добар план да не пратиш меѓу волци твоите омилени јагниња, ајде да не биде само овци, груп зборе. Имаш некаков план. И ми дојде, само што ми дојде дека тоа може, зашто знаеме кој ни е нашиот пастир. И Вики почна да зборува: Исус е нашиот пастир. Исус е нашиот пастир. Исус е нашиот пастир. Така да не плашете се кога сте пратени меѓу волци. Знаете кој ви е пастирот ваш. Да. Знаете дека покрај вас, кога се мисли на овца во Библијата, секогаш се мисли на кроткоста што имаме во Христос, на тој јарем што го носиме Христов, што е кроток. Никако не се зема наивноста на тие животни. Зашто, иако сме повикани да бидеме мирни, не сме повикани да бидеме исто така и наивни. Да бидеме мудри како змии, но и кротки како срни. Знаете, таа комбинација ја нема на друго место. Таа комбинација не можете да ја најдете на друго место. Така да ние сме благословени со таква комбинација. Ем да бидеме мудри, ем во исто време да бидеме кротки. Амин. И ми дојде слика како Господ не праќа и ни праќа добри карамани кои беа, ти беше така, карамани и шарпланинци покрај нас. А тоа се тие ангели што постојано Бог ги праќа со нас. Знаете, многу пати сум кажал, и ова сакам да го кажам, и најверојатно ќе го кажам уште многу пати, црквата не е само социјална установа за пославите, каде што појаките ќе им кажат како треба. Не е таква установа. Знаете, имате појаки установи социјални во светот, каде што стриктно се занимаваат со тоа. Црквата е нешто многу повеќе од само социјална установа. Црквата е место, еклесија, каде што ние не само се дружиме на еден тука земен начин,
каде што ние одлучуваме да веруваме, каде што ангели идат и ни послужуваат. Такво место е црквата. Каде што се молиме за исцеление и луѓето биваат исцелени. Кога не биваат, продолжуваме да се молиме и да се застапуваме и луѓето ќе морат да бидат исцелени. Амин. Така да црквата не е само социјална установа. Црквата е многу повеќе. Црквата е Божја невеста. Размислував за Божја невеста. Што ја прави една свадба убава? Одма на што ќе ви текне? На невестата. На невестата, на убавиот фустан. Музиката е тука да ја развесели невестата. Да. Од прилика, младоженецот е секојаш весел. Не е опасно. Невестата е поголем притисок. Али црквата го чувствува тој притисок. Знаете зашто? Зашто е повикана да менјава атмосфери. Така да, ние не се плашиме од притисокот, без разлика од која страна доаѓа. Павле вика, кога влегол во Македонија, стравови однатвор, притисоци од сите страни, не се уплаши да влезе во Македонија. И знаете што го пречека? Го пречека Лидија, која славеше на реката. Без разлика на нашите стравови, ово го кажувам за сите што планираат да зборат пред луѓе, едноставно да сведочат на луѓе, било што од тука да зборат, колку и да се вашите стравови, големи, не се поголеми од тој што е во вас, а тој е Христос. Никогаш немојте да подклекнете, дури и на тремата. Тремата секогаш можете да свртите од ваша страна и да биде за благослов, наместо да биде за ваша осуда. Така да немојте да се плашите на стравовите. Совршената љубов, сакали или не ќе ги изгонува од вас. Да, сакали, знаете ли зашто рекол сакали или не ќе? Зашто понекогаш едноставно не ги разбираме работите и викаме дека не сакаме. Затоа христијанскиот живот е живот на разбирање, живот на прифаќање, живот на одлуки. Тоа е христијанскиот живот. А убавината на христијанскиот живот, што тоа го правиме во неговото присуство. Или истиот збор, многу пати го е употребуван во Библијата, пред неговото лице. Тоа е неговото присуство. Неговото присуство е дека си пред неговото лице. Ќе видиме понатаму. Што тоа значи да си пред неговото лице? Во Веле зборува, мислам дека предмината недела, едноставно излезе нешто од мојата уста и викав, колку е добро ова. И им кажав дека уствари ние имаме едно поинакво огледало на кое се огледуваме. Огледалото во ормарот супер се огледуваме како сме облечени, стопати се помести косата, да ставам, да не ставам нешто во ред. Но ние неаме огледало што не осудува. Ние го имаме Христос, во кој се загледуваме и кој се менуваме од слава во слава, од вера во вера. Амин. Така, не само ние, апостолите, ајде како некој врв на разбирањето што можеме да ги имаме, тоа се апостолите, врв на она што го донеле. И колку и да е еден добар проповедник во моментов, колку и да има јака служба, се навраќа на она што Павле кажал, што Петар кажал, што Јаков кажал и на крај што Исус кажал. Така да, но евреите дали постојано разбираат што Исус ми зборува? На почетокот што не разбираат што Исус зборува, не разбираа кој е човекот. Не разбираа кој е човекот. Во понеделникот бев на СЕАМ, тоа е организација за студенти, ме викнаа таму да зборувам и навистина стварно имаш убав разговор и баш го начнав ова како за дебата. И некој од дечките спомна дека да, ама во Јован пишува, во Јован 1 глава пишува дека ние го познаваме таков како што е, али тоа е описот на после воскресението, описот на кој се всели во нашите срца. А тоа не значи дека одма го разбираме. Петар поима немаше кој е. Мислеше дека ќе седне, ќе го бутне Ирод од престолот, тоест веќе синот на Ирод, ќе завладее, ќе ги избркаат римјаните. Јуда го мислеш истото и се разочара малку човекот. И ред други. Не, Петар еднаш погоди. И Исус му вика, Петар, ама не ти. Тоа ти го откри дух. Не го погоди ти. Луѓе воскреснати дојде Исус
не го познаа. Што сакам да кажам со ова? Тука сум пишал, апостолите првично не го разбраа Исус, од која го доживеа, го разбраа. Ние сме повикани и ние го имаме доживеано Христос во нашето срце. На еден од студентите кажа, вика, Иле, јас првично го доживеав Христос и викав, леле, ова е тешко чувство, а ми е многу убаво. Викам, истото го кажував и јас. Памтам, седевме кај Ѓоко доле во подрумот, имавме молитвена и ја мислам дека Зоран беше тука и му викам, Зоран, ми е тешко, ми е преубаво. И Зоран рече, тоа е, ради што Светиот Дух е присутен, ради што Светиот Дух веќе живее по тебе. Знаете што кажа друго? Тие совети што ви ги даваат, немојте да ги заборавате или да мислите дека беззначени. А посебно оние совети што ве катапултирале во одреден период. Но вика, ќе има време кога нема баш да го чувствуваш. Знаете што ми рече? Ама ќе знаеш дека е во тебе. Од кога апостолите го почувствуваа, веќе не им требаше уште да чувствуваат, уште. Знаеа дека е со нив. И затоа можеа да слават во затвор, затоа можеа да пеат во затвор. Затоа можеа да одат таму каде што друг не би отишол со иста порака. Така да, ние го доживеавме Христос и затоа можеме да го разбереме Христос. Амин. Коки? Да. Не знам дали сум ви кажувал, има пред неколку години и се потсетив сега. Се потсетив зашто веќе можеби месец дена размислувам на присуството на Бог, на Божјото присуство, на што правиме ние со тоа присуство, ако веќе сме присутни во него. Зашто и знам дека Коки кога отвараше каже на многу убава реченица, а тоа беше присутни, така беше Коки. Присутни во неговото присуство, присутни во присуството на Бог. Да, многу убава реченица. Многу убава реченица, многу вистините реченица, но мора да ги разграничуваме работите. Ние сме постојано присутни со Духот во Божјото присуство. Што треба да направиме? Да ги натераме нашите тела, нашата душа, да бидат присутни таму каде што и Духот присутен. Амин. Не смееме, знаете, ја не сакам, ако нешто не сакаме тоа, да се релативизираат работите. Сакам да се детално да се истражуваат нештата. И ако кажуваме дека во Духот сме присутни, тогаш да ги повлекуваме нашите тела, нашите мисли и нашата душа, да ја спознаат присутноста на Бог во нашиот живот. Најди го Лука 1:19. И пред некое време, пред неколку години, тоест, мојата сопруга имаше, ајде вака, пак ќе се навратам, веќе кога сме кај Коки. Денеска на Коки му е еден многу убав ден, а тоа е неговиот роден ден. Да. Оти после ќе отидеме, ќе заборавиме скроз. И денеска ќе му испееме таа убавата песна, али во моја режија, како беше наместо Happy Blessed. Може така? Blessed birthday to you, blessed birthday to you, blessed birthday dear Koki, blessed birthday to you. И ќе направиме уште нешто. Нашата врска за да се запознаеме беше мојата сопруга, а неговата во тоа време неговата другарка. Така да, јас ќе ја викнам Даниела, а ќе го викнам и Коки, Даниела да се помоли за Коки. Може така? Едноставно да го благослови. Ајде. Фала ти, Господе, за тоа што го имам Коки го имаме во нашиот живот. Фала ти не само Коки туку што го имаме како семејство заедно со Даница и со Матече. Јас ти благодарам, Татко мој небесен, што тој вистина е пример во нашиот живот и лично ние учиме некои работи од него, Татко мој небесен. Јас го благословувам со сите Твои благослови, Татко мој небесен, да напредува во разбирањето, во длабочината, Татко мој небесен, Твоја, да истражуваш се што може повеќе и повеќе, Господи, и да го шири сето тоа знаење, затоа што Бог го поставил да го шири Божјото знаење и да го шири Божјото царство, Татко мој небесен. Јас ти благодарам уште еднаш за него, ги благословувам неговите години и уште многу години, Татко мој небесен, заедно со Тебе да растат
и да издвојуваат заеднички фамилиарно поведи. Татко, молиме се, фала ти за се што правиш за нивниот живот и за се што ќе правиш. Амин. Така делува една фамилија. И така треба да делува. Сега можеме да одиме на Лука 1.19. Лука 1.19 е нешто поврзано со едно сведоштво наше, поточно на Даниела. Она имаше визија, каде што Архангел Гавриил се објави и кажа, јас ќе присуствувам. И ме подсети, викам, ова е многу силно. Ќе присуствувам во вашиот дом и ќе донесам просперитет во тој дом. И се подсети. И видите што пишува Гавриил, што самиот кажува за него. Ангелот одговори, велејќи, јас сум Гавриил, кој стои пред Бог, а испратен сум да зборува со тебе и да ти ја донесам оваа радосна вест. Кој стои во овој, можам да го најдам слободно превод, пишува кој е присутен пред Бог. Истиот збор, грчкиот, присутен, е оне што го кажам, тој е со грчкиот не ми оди имен, англискиот едва пробувам да научам нешто грчки, така да ако некој знае грчки, слободно да ме коригира. Просопол, во некоја груп превод мој, или во грубо читање, просопол, што значи присуство, но на други места пред неговото лице. Присуство пред неговото лице. И така да, еве го Гавриил, што носи, знаете, какви вести може да донесе човек кога е во присуството на Бог, ако не добри вести. Поинакви не може. Така да, еве го Гавриил, иде и го објавува Месијата, раѓањето на Месијата и вика, јас сум тој што е присутен пред Бог. И се викам, леле луѓе, понекогаш си играме, онака, пробуваме да баратаме, а усвари си играме со некои силни работи во нашиот живот. И викам, Господе, освести ме да видам кој е присутен во мојот живот. И периодов ми требаше такво нешто. Знаете, понекогаш знаеме да бидеме многу брзи на одговори, а не смееме да бидеме брзи на одговори. Посебно кога се работи за нешто што е можеби подолго као искушение во твојот живот или не знам, или болка некоја или проблем некој што го согледуваш и понекогаш ќе прашаш некого и ќе ти даде некој објаснување што може да те повреди наместо да те охрабри, но не се работи за тоа. Некогаш ние карактерно кажуваме некој нешта. Значи не дали сме виделе нешто од Бог па ќе кажеме, туку некогаш е карактерно тоа. Какви карактери сме, таков одговор можеме првично да несеме. Но ниту едниот треба да е многу загрижен, а ниту па другиот. Зошто? Зашто ние го имаме Светиот Дух. Ви текнува на последната моја проповед, каде што ако бараме прашање и вистински одговори, тогаш можеме да ги бараме во Него. Да не се разочаруваме ако некој што можеби и во твоите очи е голем и си мислил кузне е каков одговор, а нема да го добиеш, немојте се разочарувате. Сите ние си имаме своји некои битки, ако можам да кажам, кој ќе ми текна на нашиот Гојко се слушна, ве поздрави цела црква. Он е во Хрватска сега, он знам го користеше тој збор, така да сите си имаме ние некои нешта низ кој поминуваме. И тој што го прашуваш и овој што прашува. Да, али се што поминуваме во Неговото присуство, пред Неговото лице. На Господ не може да му избега ништо. Нас може да ни избега нешто и да не го патиме. На Господ не може да ни избега ништо. Така да, во нашиот дом, еви, причина плюс да не идете на гости, тие што сакаат. Е присутен Гавриел, оној што носи добри вести. На едно место мислам дека пишува дека е ангел на просперитет. Алелуја. Одиме понатаму. Коки најди го Дела 2.28. Интересно ви ово што го зборува?
ако не да сменеме лента, да почнем со нешто друго, да. Али ја мислам дека е многу битно, многу важно, знаете, и како група, и како поединци, да го спознаваме присуството, да спознаваме каде сме присутни, да спознаваме кој е во нашиот живот присутен, каде ние можеме да се обратиме. Го најде? Ти ми ги покажа патиштата на животот, ќе ме исполниш со веселба, со своето присуство. Ова е Псалм 16:11. Псалм 16:11. Ќе го најдеш кој е Псалм 16:11? Овдека Петар, проповедајќи на евреите, се навраќа на Псалм 16:11. Ти ми го покажа патот на животот, полнота од радост има пред Твоето присуство. Вечно блаженство е во Твојата десница. Полнота од радост има пред Твоето присуство. И јас сакам да направиме едно нешто како црква, а тоа е да прокламираме некои нешта. Колки може ли да ги најдеш? Имаме една многу убава песна што ја пеам веќе месец дена во контекст со темата, а тоа е во Твоето присуство, таму јас сум јак. Во Твоето присуство, мој Господе. Ја направив малку ја изменив, не само да ми се поклопи со проповедта, ја изменив према она што јас верувам и према овој псалм што го читамме. И го најдов Боже Твоето лице, се радувам јас во присуството на Бог. Оригиналот е го барам Боже Твоето лице, копнеам јас по присуството на Бог. Али ја верувам дека и копнежот, се што е веќе од присуството на Бог. Затоа не треба да го бараме на секаде Божето лице. Ние сме присутни пред Неговото лице. Затоа го изменив овој. Така ќе прокламираме ли со ова? Ама ќе ја пееме. Во Твоето присуство, таму јас сум јак. Во Твоето присуство, мој Господе, во Твоето присуство, таму припаѓам и го најдов Боже, Твоето лице, се радувам јас во присуството на Бог. И уште еднаш поживо ве молам. Во Твоето присуство, таму јас сум јак. Во Твоето присуство, мој Господе, во Твоето присуство, таму припаѓам, го најдов Боже, Твоето лице, се радувам јас во присуството на Бог. Вау! Вау, да, Господе, се радуваме во Твоето присуство, се радуваме, Господе. Видете го што овој стих најќи ми свиѓа, во Твоето присуство таму припаѓам. Вау, ние мора да си знаеме нашата припадност. Каде ние припаѓаме? Знаете, најголемата битка на човештвото е каде ние припаѓаме. Многу пати размислувам, светот сака да не земе под нозе со работите што он ги трасира како вистини. Буквално сака. Си размислувам, Господе, јас сум глуп, добро, може сум глуп, што не разбирам толку технологија, или дали треба ја воопшто да разбирам толку технологија? Знаете, и тие се прашања што нас ни се поставуваат. Дали треба да бидам во тренд со она што светот го прави? И кога ќе видам како некои деца баратаат со сето тоа, ја викам најверојатно јас сум глуп и не припаѓам во овој свет. Но дали е таа вистината? Не. Зошто? Светот сака да ве грабне под нозе. И знаете кој ќе ве грабне она стампедо што многу брзо трча под нозе? Парче ќе ве направи. Парче. И затоа ние едноставно слушаме, неколку од луѓето не се присутни зашто во Нова имаат спремаат приредба. Да.
И со Милена вчера зборев и вика, крајот на приредбата, она главното на приредбата е, се што е во тебе, таму можеш да го најдеш. Тоа е светот. Тргнат Христос, земен само принципот и се што е во тебе, таму можеш да го најдеш. И светот сака да не грабне по нозе со тоа што можеш ти, можеш повеќе од колку што мислиш. И тоа не е доволно. Види, светот напредува, овој, комшиите напредуваат, види ги твоите врсници каде порасна. И најнаш ти се губиш во твој идентитет и бараш нешто што не е твое. Бараш нешто што не е од Бог за тебе. За да му парираш на овој свет. Али повлечи се, понекогаш ние не треба само чекор нанапред. Повлечи се чекор наназад. А гледај нанапред. Застани цврсто во присуството на Бог и кажи, Боже, може сум глуп и не разбирам. Може би не ми одат некои нешта. Може би на некој повеќе му одат. Фала ти за тоа. Но сакам да се видам вистинскиот јас во Твоето присуство. А не вистинскиот јас што светот сака да го пропагира. Амин. Така да светот копне луѓето во светот да бидат негде припадни, да припаѓаат на нешто. Вие припаѓате на нешто што е од нераспадливо семе. Амин. Најди го, ајде, уште еден повик кон псалмите, дела 3:19. Прокламирајте работи во вашиот живот што се да и амин. Што ви е пророкувано. Застанете, знаете како, ова е голема мудрост. Земете ги вашите пријатели, браќа и сестри, вашите роднини и носете ги во присуството на Бог. Преку молитва. Преку тоа што се застапувате за нив. Земете ги. Многу пати Николче ни опишува како он го прави тоа. Вика, ќе застанам, нели? И едноставно во вера замислувам дека сум пред Божиот трон. Не одете секогаш сами. Земете некој со вас пред Божиот трон. Затоа покајте се и обратете се. Знаете, овдека Петар зборува за вистинско покаяние од делата нивни на евреите. Но што значи за денес ова нас? Покајте се и од атеисти станете верници. Променете го умот. И од скептици станете луѓе што размислуваат позитивно во Бог. На таков начин ова за нас, за да ви бидат избришани гревовите, да од Господовото присуство да дојдат времиња на освежување. Од Неговото присуство може да дојдат времиња на освежување. Знаете, оно освежување кој ќе поминете покрај некој кафич, многу е жешко, вие и само некоја прскалка ќе ве освежи ептенубаво. Може би тоа е само мал пример како ние се освежуваме во Бог. Али убаво на телото. Од Господовото присуство нека дојдат во вашиот живот времиња на освежување. Амин. Од Господовото присуство во вашиот и во мојот живот нека дојдат времиња на освежување. Амин. Знаете, немојте да се ограничувате во вашите размислувања. Ограничувањето не го ограничува само вас, го ограничува Бог да делува во вашиот живот. Не смееме да се ограничуваме. Можеме да прашуваме каде сме ограничени и да му дозволиме Бог таа ограниченост да ја претвори во доблес во нашиот живот. Амин. Тие што бевме на еден убав самит, еден од проповедниците кажа, многу луѓето грешат кога нон-стоп ги поучуваме луѓето да размислуваат out of box, надвор од кутијата.
надвор од кутијата можеш, надвор од кутијата размислувај. И точно е, посебно уметниците се во тој фазон, ако можам да кажам, да на такво размислување, out of box. Но човекот кажа, понекогаш сме повикани да размислуваме inside. Inside беше внатре? Inside box. Да размислуваме надвор во кутијата. И може би да ги видиме нашите ограничувања и да му дозволиме Бог да се прослави во нашиот живот. И да ги употреби за Негова слава. Така да, некогаш надвор од кутијата се сите нешта кои не збунуваат. А можеме да се повлечеме и да видиме во себе. И да му дозволиме Бог да делува и да направи една добра промена во нашиот живот. И од ограничување во нашиот живот да биде за благослов и за Негова слава. Знаете ли, Петар, мислам не само Петар, Исус кого употреби за апостоли? Луѓето што не беа примени да бидат ученици во тоа време. Немаа пари или немаа доволно разбирање? Петар мораше да биде на 16 години рибар, а требаше да оди во училиште, зашто немаше капацитет и немаше пари. Така да, си пише во Библијата, Бог, она што е ограничено, што светот мисли дека е ограничено, ќе го употреби за Негова слава. Амин. Ајде да видиме 2 Коринтијани 3:18. Овие се многу интересни стихови и видите, без никакво фалење, али вчера го читам, а ние сите овој стих, тоест не го читам, знае дека негде постои, не знае точно каде е, и ми текна во мојата глава и викам ле, и ми текна усвари на Мојсей, како он се покриваше пред нели од кога се врати од пред неговото присуство. И кога после да читам цела глава за тоа зборува, викам или негде во мемориите ми останало, или Светиот Дух на исто, ако кажам, рамниште или на иста фреквенција ме водел како и Павле што го пишува овдека, али е многу силно и сакам да го разлобиме малку. А ние сите, со откриено лице гледајќи ја како во огледало Господовата слава, еве огледалото, и се преобразуваме во истиот лик од слава во слава, така како што го прави тоа Господ Духот. Духот, што вика, како што прави Господ? Господ се преобразува постојано од слава во слава, од слава во слава. И ние се гледаме и во одразот го гледаме Христос и се преобразуваме од слава во слава, од слава во слава, во неговиот, стоиме пред неговиот лик. Во неговото присуство го можеме тоа, луѓе. Од слава во слава, од слава во слава. Од што евреите се уплашија? Еве тука сум пишал, евреите се ограничија дека не се достојни и не можеа да ја видат Божјата слава. Знаете, највеќе ќе се ограничиш кога ќе кажеш дека не сум достојан јас за ово, Господе, во мојот живот. Не сум, Господе, достојан за Тебе. Тогаш се ограничуваш. Евреите се ограничија и мораа Мојсей да го пратат. Ако се навратиме на овие стихови, или ако читаме во мислам дека Излез, Излез, 2 Мојсеева Излез, 34 стих, пишува дека кога Мојсей се враќаше со славата, другите му кажаа дека му свети лицето. Ова е опасна состојба, луѓе. Мојсей не се примети, мислејќи дека не, може да постојано мисля дека не е достоен. Не се примети, мислејќи дека не е достоен за неговата слава. И мораат другите да му кажат. Приметете славата на Бог во вашиот живот. Со едно прославување Бог не се прослави Него, Него и нас не прослави. Приметете славата која свети во вашиот живот. Во кој Коринтијани беше? Во 2 Коринтијани 4:6 пише, ако ќе најде го 2 Коринтијани 4:6. Зашто Бог кој рече светлина да свети од темнина, а тој кој засвети во вашите срца, за да ги осветли со познавање на Божјата слава пред неговото присуство или Христовото лице. Пред неговото присуство. Луѓе, светлината која ја надмина темнината, засвети во вашето срце. Мислам, темнината што беше, Бог рече да биде светлина. Истата темнина во нашите срца
во неа Бог засвети и стана светлина. Затоа сега веќе не се спомнува многу, али сме противници на чисто срце, дај ми, Господе. Истата светлина што можеше да осветли се, засвети во твоето срце. Амин. Ја не знам дали се согласувате во моментов со ова, но ја верувам дека Бог ќе ви открие и ќе дојде и ќе кажете да, ја 100% не се согласувам, 100% верувам во ова. Амин. Пред Неговото лице имаме шанса да ја познаваме Неговата слава. Само пред Неговото лице. Амин. Секогаш кога ќе помислите дека не сте достојни, се ограничувате да ги видите Божите дела во вашиот живот. Секогаш кога ќе помислите, Господе, не сум достоен, го ограничувате Бог да делува и да работи во вашиот живот. Така да не ги прифаќајте тие нешта. Бог не направи достојни нас. Сите нас. Има многу убава песна, Коки може да ја пушти на крај на службата, каде што вика, на англиски ќе ја кажам прво, како беше Коки? Your presence is heaven to me. Вау, твоето присуство е рај за мене. И огледаме Мојсей, оди пред Господ, се враќа назад свет и целиот не се препознава. Тоа не е слика за нас. Тоа не е слика за нас. Знаете ли што вика за евреите? Вика го ја видоа славата на Мојсеевото лице, што беше во изминување. Ние не гледаме очи во очи на нешто што изминува сега, на нешто што е вечно. Тоа беше славата на законот, што уште не почнат го препознаа дека беше во изминување. Зошто? Зашто сите ние чекавме на нешто поголемо, нешто што нема да измине, нешто што ќе трае и трае. Така да, ајде едно нараво учение, да не бидеме ко Мојсей и да не ја приметиме славата во нашиот живот на нашиот Господ Исус Христос. А и да не бидеме ко евреите и да се плашиме од Неговата слава. Амин. Знаете, многу пати Давид влегува во еден псалм и го слушате, жалопојки, што да ви кажам. Се жали и многу пати се наоѓам во тоа место каде што, или се огледувам со Давид, каде што ќе почнеш некој работи во тело, каде што не си свесен во чие присуствост. Но одминува време и наоѓаш наеднаш несвесно се наоѓаш во Неговото присуство. И сега прокламираш вистини за твојот живот, вистини за животот на твоите браќа и сестри, вистини за животот на црквата. Во Неговото присуство, таму сме силни. Значи дека ван Неговото присуство сме слаби и многу работи не ги можеме. Во Неговото присуство сме силни и кога сме слаби, зашто Бог се јавува силен во нас. Знаете, многу се пати ќе појдеме пред Господ, се чувствуваме лошо. Немојте да се осудувате. Ние паѓаме и стануваме во Неговото присуство. Растеме во Неговото присуство. Се жалиме во Неговото присуство. Јас сакам кога ќе дојде моментот кога нема да се жалиме. Некој помалку, некој повеќе, некој за поголеми, некој за помали работи. А додека дојде, ние сме такви. Но ќе се жалиме и ќе се радуваме во Неговото присуство. Амин. Знаете, ова не кажуваме бајка. Тоа е, мора да го знаеме, не кажуваме бајка каде што да, ама реалноста е друга и е многу сурова. Ван сета реалност што можеме да ја фатиме, да ја видиме и да ја слушнеме, ние слушаме на друга реалност, пак ќе кажам, во која стоиме цврсто, а тоа е Христовата реалност во нашиот живот, каде што дојде Христос
да го смени светот, а не светот да остане ист. И ние сме влегле во таа транзиција на нештата каде што Исус ги носи работите. Ние сме влегле, тоест не сме ни влегли, извинете. Ние сме пристапиле или сме прифатиле нешто во кое Христос не ставил. Зошто? Што овој пат заветот не беше меѓу нас и Бог. Беше меѓу Исус и Бог. А нас не стави во заветот. Амин. Ќе се молиме на крај. Ако се спремни музичарите, може и да пееме. Таа последната, усвари, не знам веќе сега 2 песни се пеја. Беше преубава, онака посебно рефренот некако ептен не крена. Стварно беше прекрасно славењето. Тато, фала ти, Господе, фала ти што можеме да едноставно уживаме во Твоето присуство, Господе, такви какви што сме, Господе, но со целосна свесност за какви си не направил, Господе. И фала ти, Господе, што пред се ќе ја гледаме таа реалност во Твојот свет, Господе, не во оваа реалност во овој свет, Господи. И фала ти што на таа реалност ќе се огледуваме, Господе, на Твојата реалност во нашиот живот, Господе. И секогаш кога ќе имаме мисли, двоумици, троумици, Господе, ние на крај на денот ќе се навраќаме на тоа Ти што го кажа за нашиот живот. Ја прокламирам таа светост врз овие луѓе, Господе. Да не туку така поминува, Господе, и заминува, Господе, него свесноста за таа светост да биде поголема од било кога, Господе. И таму каде што одиме може би како овци меѓу волци, Господе, да тие волци, Господе, едноставно од љубовта бидат засенети, Господе. Од љубовта со која си не пратил. Фала ти, Тато. Фала ти што можеме да уживаме, Господе. Фала ти што можеме да уживаме пред Твоето лице, Господе. И да се сообразуваме од слава во слава, Господе. Алелуја, Господе, слава ти, Господе. Вау, те уважаваме, Господе. Со се што си во нашиот живот, Господе. Те уважаваме, Господе, зашто си предобар, Господе, и зашто имаш предобри мисли, Господе, за нас. Мисли за иднина и за надеж, Господе. Фала ти, Господе, дека имаш целата утеха кога немаме одговор на нашите прашања, Господе. Фала ти зашто, Господе, зашто имаш целата надеж, Господе, кога се околу нас е безнадежно, Господе, околу ситуацијата. И фала ти, Господе, што сето ова е повеќе од реално во Твојот живот, Господе. Повеќе од реално во Твоето царство. Алелуја. Амин.